За да не се соочите со блокирани сметки и дополнителни трошоци, Управата за јавни приходи повика да си го подмирите долгот за радиодифузна такса. Сите граѓани и фирми кои имаат неплатена радиодифузна такса до 30 јуни годинава, да извршат плаќање на долговите во најкус можен рок. Во спротивно, УЈП ќе почне постапки за присилна наплата. Од Управата за јавни приходи додаваат дека граѓаните треба навремено да проверат дали имаат заостанати долгови и истите доброволно да ги платат, бидејќи до донесување на најавената измена за укинување на радиодифузната такса, обврзниците имаат законска обврска да ја плаќаат оваа јавна давачка, а за неплатените обврски, УЈП има законска обврска да ги преземе сите мерки за наплата. Со цел намалување на времето и трошоците за плаќање на радиодифузната такса без чекање на шалтери, од УЈП велат граѓаните може да извршат плаќање на таксата електронски преку интернет, користејќи ја услугата Е-радиодифузна такса, достапна на веб страницата на УЈП, каде регистрацијата е бесплатна, брза и едноставна. Потребни ви се само интернет и електронска пошта.